Почитувани гледачи, продолжуваме понатаму со денешново петочно издание на емисијата Дневна соба. Мои гости во студиово се двајца членови на Асоциацијата Мокриево, всушност едниот е подпредседател, тоа е Лазо Спасов и веднаш до него Живко Спасов, колку што јас знам двајца братучеди, ги знам луѓево од Швајцарија, бидејќи таму се дружевме на една свечаност организирана во Ешелан во Швајцарија. Овој пат ќе зборуваме за нешто друго. Овој пат ќе зборуваме за една традиционална манифестација која се случува во Мокриево. Најпрвин, добар ден и добре дојдовте во нашето студио. Добар ден, фала на поканата. Надвор времето пеколно жешко, а утре ве очекува уште едно издание на манифестацијата Пирго, која традиционално ја организирате во Мокриево. Какво е расположението на ова жешко да се прави таква манифестација? Расположението, мислам, оти жештината малце ќе на успоре, ама ние сме спремни народот да го разладаме таму. Така ли? Да, спремни сме, Супер. добро спремни, имаме природна вода, што луѓето кои се веќе били знаат за таа вода, а имаме, тук се грижи Прилипска пивара, Ладно тук пивце. се грижи Скопска пивара и така да луѓето се сите добродојдени, ќе се потрудиме да бидат добро освежени. Така, добро. Господине Спасов, она што ме интересира е, која поред манифестација е ова? Што Ова вие е организирате? Четврта манифестација до сега. И значи асоциација е формирана 2015 4 април беше, Така. мислам така. Значи четврта имаме Но јас колку што знам се организираше и порано некаква Да, манифестација. да. Тоа беше во организација на Пирог. Пирог, така? да. Така. Да, ама они, знаеш, работеа за самостално за нивни джепчови. Така. Да. А ние сакаме да работиме за село Мокриево, за жителите на Мокриево, Така. што имат потреба, значи да има средства, било што, значи правиме помагате на луѓето од Мокриево. паркове правиме, патекички правиме таму на Пирго, се од нас това. Така, Да. браво. Да. Оно што ме интересира е, кои активности ги одбележуваат овие изминати 4 години од кога постоите? Па тие активности, јас ќе се надоврзам на Лазар, пошто млада фамилија сега нашата асоциација, пред тоа се организираше Пирог и сакавме да направиме една заедница, сите заедно да се сплотиме со Пирог и ние. Арнома ние веќе за тие 4 години растаме добро доволно и имаме негде околу 90 членови на нашата асоциација. И Ипак сме 160 со тие мали кочници што ги имаме од тие луѓе, ма мислиме оти ќе дојдат и они. Значи тука ги офаќаме и членовите Мокриевци кои се во Германија, во Италија исто имаме неколку фамилии, они се сите веќе сплотени. Така. Значи, Значи ли тоа дека таа асоциација ја сочинуваат само луѓе од Мокриево или Точно. од околината кои живеат и работат во странство? Точно така, сите членови се од Мокриево и асоциацијата е наменета за хуманост на Мокриево. Градби, доградби, значи сите работи, инфраструктура се помага на секоја уличка, ќе се помага на секоја фамилија, имавме непредвидени работи, пожари, нешто, значи бееме уставени да ги помогнеме луѓето со тие работи, па имаме сега Панделмон, утре имаме патерица на Пирго, зимата имаме странчинарски игри, тие се веќе Да, тоа се карневалите. карневалите, што асоциацијата е веќе тука активна, максимално активна, после општина Ново село како покровител, асоциацијата е втора како покровител на таквото. Ние сме членови на таа, а и најголеми работници, може да се пофалам, ако ние не сме тука, нема това да се направи, ни сурва ќе се направи, типи ќе се направи. Имате ли помош, имате ли соработка од мештаните на Мокриево кои не живеат во Швајцарија, Германија, Италија и така натаму? Имаме помош од местна заедница Мокриево. Ете тоа. Значи соработуваме со нив и сега за утре манифестацијата што ќе е на Пирго, исто и они помагаат таму да се одржи. Супер. Да. Како помина предходните 3 години на Пирго? Значи, предходните 3 години беа од добра позитива, добар успех, луѓето се храбри што направиме ние таа
асоцијација за Мохриево. Добро. Со сите тие наши помошти, ето тука местната заедница активна и одаме на доста позитивно. Значи Така. приходот што ни излева од Пирго моментално утре е наменен за село Мохриево. Браво, браво. А на кој начин го остварувате тој приход? Значи приходот сега ќе се остварат кај со продажба на освежителни пијалаци, пијалоци, така. а имаме жива музика која ќе на забавува утре Така. цел ден. Значи Ќе биде- само финансирање фактично. Значи ќе биде утре весело, меѓутоа се плашите ли од временските состојби, бидејќи синоптичарите велат дека утре треба да очекуваме температури од 41 степен Целзиусов, меѓутоа се надевам дека во Мокриево ќе биде малку по-студено, посвежо. По-добро се пие, поладно. Ние сме По-нежно. оптимисти сме, јаки оптимисти, големи работници, може да кажем, не се Така. плашиме, само да бидеме добро посетени. Така И е. ги повикувам луѓето кои се заинтересирани да го видат Пирго, добродојдени са сите. Значи, Почетокот е, да не заборавим, во 13 часот. Почеток во 13 Во 13 часот, да. часот утре. Сите оние кои се желни за добра забава, за добро дружење со луѓето, со мештаните од Мокриево и со сите оние кои ќе дојдат, нека повелат во 13 часот. да напоменам, чисто да напоменам, че има забави за младите после 19 до утринските сатови до сабај. Што ќе се случува во 13 часот? Како започнува манифестацијата? Па има музика, да кажа, алегро. Алегро? Алегро. И, Не се Алегро, а? Алегро, да. Легато или лего? Или Легато? Легато. Легато, Легато, добро. добро, Слични да. се имињата, Да, добро, ништо страшно. Легато. Па имаме исто од Босилво игроварна група. Супер. Од Ново село исто игроварна група. Гоце Делчев Босилов, ако не се лажам, добро? Да. Ново село исто игроварна група имаме. И имаме пензионери, секоја година ни идат пензионери со автобузи. Исто така играт оро тамо, се Супер, веселат и така. А во вечерните часови за младите? Исто така таа музика, така? Не, за не, вечерните диџеј. часови има нешто организирано, некој диџеј. Не сме, А, да нема диџеј. фаќат луѓето за збор, не Добро. сме запознаени. Ама кој е. специјално за младите? Специјално, значи тоа ќе Така. настава после 19-20 часот до раните утрински сатове. Луѓето можат да бидат во подножјето на Беласица. Супер. Ладно е, нема комарци да не се плашат, слободно може да се Испрскано. Абе, добро. Јас се надам дека се ќе помине онака како што сте замислиле со вашата организација и дека од година во година таа манифестација ќе расте се повеќе и повеќе. Вие имате еден предизвик повеќе, бидејќи следната година, ако тоа е четврта ваша манифестација, веќе следната година славите еден мал јубилеј, 5 години. Треба да биде навистина онака како што треба, нели, за еден јубилеј. Да, мислам оти ќе пораснеме, секоја година одаме на добро, како што кажах, значи Така. јако сме активни. Ето, како што кажа подпредседател говори, имаме 2 забави годишно, немаме ново за самофинансирање, Добро. ама со тие 2 забави приход нешто и наша членарина на сите членови од Мохриево, кои плаќа членарина, значи тука како што реков сме околу 96-7 луѓе, ама мислам оти ќе ни дојдат и тие други, ќе видат оти работа оде на убаво, Добро, мислам супер. оти ќе бидат, мора да се сплотиме за да бидеме посилни. Обично го правите ова по повод празник, така? Да. Или го темпирате времето кога нашинците од Австралија, од Швајцарија, Германија, Италија се тука. Види се, значи, тај празник е Селски. така дојден календарски, значи, сите луѓе кои сме на печалба, да? Значи, доаѓате за тој празник. одморите обично ќе планираме сите да си дојдеме за Пантелеймон. Значи, Пантелеймон е наш го празник. поврзувате Илинден со Пантелеймон Илинден го Па селски фаќаме, празник Пантелеймон е да си видиме, Пантелеймон. още луѓето кои сме тука, татковци, мајчи имаме и како што е Пантелеймон од таа доба и е останато, значи да се слави и мислам оти не ние и по нас генерации ќе останат да го слават. Тоа Така, нема никогаш да Дај застане. Боже нека биде така, да се здрави живи и многу години да го организирате Пирго. Ајде да ги подсетиме на гледачите за оние помлади кои не верувам дека знаат што е Пирго. Која област е таа? Што се случило таму? Во Пирго е над селото говорам, значи над Мохриево. Да. Тука
1014 година се е одвијала битката на Беласица. Да. И тука знаеме, мислам, сите луѓе за таа битка се запознаени. Пред 4 години имаме 1000 години славиме, таму имаме посета со дефиле на председател, дефиле на гарда и така натака. И Пирго познат по тоа што уште тие јавори, ни стоат таму 1000 годишни јавори, уште се во тек стоат, значи се гледа како сведоци, како сведоци. И имаме таа тука, битка, да, имаме тука една урнатина за Мокриевци ја позната како Канлата, а за некој тврдина, не знам како ка нарекот, ама за нас е позната како Канлата и веруваме дека стварно е била битката тука, имаме нешто што да се види. Добро. Одлично. Останува да се надеваме дека утре ќе помине онака како што вие организаторите сте го замислиле. Се надевам дека луѓето кои го следат овој разговор нема да се исплашат заради временските состојби. На крајот на краиштата вие сте навикнати бидејќи доаѓате од Швајцарија и таму беше 40 степени. Таа година мислам од Швајцарија после 70 години имаше во град Давос луѓето кои го познават, никој пат нема стигнато температура 30. Да. Значи нема поминато 30, а сега 40. А таа година имаше 34-35 степени. И дури беше алармантна состојба за Швајцарија, ама ние сме оптимисти, жака работници сме, можеме да го издржиме и това, а и ќе издржиме. Така. Господин Спасов, вие како подпредседател што очекувате за утре? Ќе биде се како што треба? Се како што треба, јас мислам од организацијата и да го пофалам нашиот председател, значи многу е активен. Добро. Значи да го спомнеме со име и презиме. Костадинов Драги. Пандалиев Драги. Добро. Значи многу е активен. Устабале, гледам го на Пирго, дали да си чисте, што треба, како треба, да. се да биде безпрекорно како што треба, како што заслужува. Јас мислам отиќе е добро, се организирано, се били видеме се Сабале, Драги како пиела кој е набавено, се е набавено, значи се е само да дојде народот. Супер. Вие имате искуство со вакви организацијски работи не само овде во Мокриево, јас го познавам од Швајцарија, и таму има еден македонски клуб и таму сте мощно активни, што значи не ви недостасува искуство, па тоа искуство го пренесувате и овде во своето родно село. Нека биде така и за многу години. Ви посакувам успех во утрешното организирање и реализација на манифестацијата, да се гледаме зубаво секоја година во тоа време. Благодарам. Па чески ни ако и вие не биете гости. Така. Да биете гости, да победите. Да свежме вас во некој ладно пилаче таму што ќе имаме. Ќе биде. Здраве, живи, ќе се видиме. Ви благодарам уште еднаш, се најубаво. Ние одиме со неколку корисни идеи до крајот на емисијава.